Дојде моментот кој сите знам дека голема и луѓе имаат фан база кои очекуваат да се појават пред екраните. Вам добро познат и Дупер, кои што со Стефан ги најавивме на самиот почеток од оваа емисија, и истите тие кои што веќе се наоѓаат со најновата песна „Ние сме два“ на нашата македонска топ 5 листа. Токму така, денешни гости се Борис, Мартина и Илчо. Значи, здраво. Како сте? Добре? Добре ни дојдовте. Здраво. Мартина, ти на розевото? Здраво. Добре дојде. Како девојче, нормално. Се гушкаме за убаво. Добре дојдовте, седнете си. Добар ти е? Добар. Не знам, сега ќе видиме. Како сте, добри ли сте? Супер, одлично. Во нашето студио верувам секогаш пријатно ви е. Секогаш, најпријатно. Трет пат сте, некој ќе каже дека Трет пат смо студио? Трет пат, трет пат. Некој ќе каже дека ни плаќате, ама на вистина не е така, еве. Јас не сум твој тип, сега „Ние сме два“, пред тоа „Тело за телевизија“. Што да кажеме повеќе? За 2 месеци вадите по еден хит. Така? За четири. За три-четири. Одлично, нели? У просек. Одлично. Тоа е за пофалба, бидејќи секоја наредна, еве, ваша авторска песна излегува како хит, тоа не го предвидувате, претпоставувам. Па не може да знаеме, не знам кој знае кога е хит. Вие, претпоставувам дека сте цел тим и кажете ми, постои ли некаков рецепт? Знам дека многу се трудите да имате добра музика, тоа излегува на виделина. Кажуваме сега. Аха, ќе го откриете и после. Да бе, после да не го украдат. Добро, чекајте сега малце. Добре. „Ние сме два“ многу одамна, а ти си досадна. Да. Јас лично, па и Нина, си го сваќаме како „Ние сме два, а ти си досадна“. Мартина е досадна. Да, тоа е едната верзија. Да. Другата верзија е дека кога двајца се заљубени, функционираат како едно, и кога се разделени, функционираат како два. Не функционира. А досадна ли е Мартина сега? Зависи. Сите сме досадни помалце, ама вајда, не знам, може најдосадна сум. Аха. Другата верзија мене ми беше „Ние сме два, тројца сте“. Малку ми е конфузно. Да не следи нешто потоа, да очекуваме некоја трансформација. Ја размислував цела вечер така за тоа. Дечки, навистина ми е многу драго што сте ни нас повторно гости во нашето студио. Можеме да направиме една целосна анализа од 2018 година, многу убав период за вас. Верувам дека ќе ја паметите таа година. Песни, успех, многу слушани песни, сите ве фалат. И меѓу другото, последно нешто од вас доаѓа како новина со Авалон продукција. Да. Како дојде до таа соработка? Па, Мартина требаше да го Мартина каже. треба. Ајде, Мартина. Па нормално треба да Супер, супер е соработката. Ни се допаѓа тоа што сега имаме потпора и поддршка во се што правиме. Изгледаме попрофесионално, има некој кој ги завршува обврските, да кажем обврски. До сега ги завршувавме ние и уште дел завршуваме, но повеќе се фокусираме на оној креативниот момент, правење музика. Како дојде до соработката? Ви се јавија, што се случи? Се чувме, ало, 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 ало. Во првиот спот, во вториот, уствари, со „Тело на телевизија“, каква беше колата? Зелена. Зелена. Контрол од Авалон. Марка, марка, марка. Шкода. Шкода, Шкода, Шкода. Сега во четвртиот спот можеби нешто поново. Може Ферари. Да. Така, имате многу позитивни коментари, самите сте свесни. Неколку дена над 150.000 прегледи на YouTube, што е стварно бројка за почит. Но кои се оние најглупи коментари, еве да ни издвоите сите по еден? Што сте ги прочитале за вас? Уф, најглуп. Најглупи коментари. Најзлобни коментари, како сакате. Па нема злобни коментари, луѓето си кажуваат што мислат. Ние почитуваме све тоа. Сакаме да им се свиѓаме на сите, ама не можеш да им се свиѓаш на сите. Нормално. И преку тие коментари многу учиме за тоа зашо правиме музика во основа. И свативме дека ја правиме за нас, уствари. Така. Да, малце покасно, ама ја свативме дека е за нас музиката. Не знаевме зашто, ама сега ни е јасно. Да. Заради коментарите. Да. Среќа на лошите коментари, иначе не знаев. Да, немаше да станеме подобри луѓе. Добро, значи ви значат како и да е коментарите кога ќе бидат. Да. Дали се добри, лоши. Еве вака, сега ние направивме со Стефан и нашата екипа направивме една анкета низ градот. Опа. Да ги прашаме Треба да ја луѓето, погледнете, да. Да, што Треба да ја мислат погледнете најпрво. за вас. Ајде да видиме. Ајде да погледнеме анкетата. Ау. Вау. Ексклузив денеска реши да направи една анкета за Дупер, колку луѓето ги познаваат, дали им се допаѓа нивната музика, па да видиме што ќе кажат граѓаните. Што да ти кажам? Дали ги слушаш? Не. А ги познаваш? Па не, не знам баш кој жанр се. Поп. Не знам, не знам, не знам, не знам. Што да ти кажам? Ти се свиѓа ли нивната музика? Онака. А стилот нивни како ти се допаѓа? Многу е старовремски. Што да ти кажам? Не, прв пат ги слушам, не ги познавам. Што да ти кажам? Добро е што, ете, прават нешто во тоа ретро и обновуваат нешто заборавено во музиката. Како ти се свиѓа нивната музика? Па, ужасно е, реално. Не ја слушаш? Па, не ја слушам. Ја избегавам кога е на радио, мењам канал. А како ти се свиѓа нивниот стил? Прво дислајк се слуша. Шо да ти кажам? Ако се тие што мислам, не се лоши, нека продолжат така само. Што може да направат за да бидат подобри? Подобри спотови да снимат. Шо да ти кажам? До Шкодата. Да, до Шкодата. Ете, сега очекувавте ли вакви одговори? Еј, стварно не збуне ова. Коментар. Не знаев дека не знаат. Јас ќе си молчам. Убаво е да сте познати низ градот, да ве застануваат фотографи, сега знаете дека Ексклузив не е како сите други емисии, па да го слушнеме вистинското прашање. Ајде. Дечки, малку се пошегувавме на ваша сметка. Не ви кажав кое беше прашањето, но сега ќе ви откријам. Дуперци, прашањето беше дали граѓаните ги знаат Силви Бенд. Шо да ти кажам? Така да, еден поздрав од тука, се најдобро за вас. Вие ги познавате ли Силви Бенд? Са да, се увреди некој на крај. Не, ова нели е само една шега. Ова е шега? Шега, шега. Ние во Ексклузив сме такви. Така е, секако дека. Добро е, добро се насмеавме. Добро, да се напијам јас. Мене ме интересира дали вие вака си правите местинки меѓу себе, дали си правите предизвици? Вака дали се прашуваме дали ги знаеме Силви Бенд? Па не мора да се Силви Бенд, може нешто така. Па не знам, сигурно си правиме нешто. Може да издвоите која е некоја најлуда работа што сте ја направиле. Најлуда. Е, ја не знам вакви работи. Не ми текнува. Вака не ми текнува. Не мислиме Борис да не носи сега со кола, нели, кога врне. Да, ја цело време ги носам. Јас сум шофер. По телевизори нешто одите или? Вчера по телевизор. Вчера по кожи. Вчера по кожи за бување идевме, да. Имате и настапи. Почнавте со настапи, Имаме, така. Сега, какво е чувството ја пред голема публика да се настапува? Тоа е веројатно најубавото чувство покрај сите views, покрај сите песни. Дали можеби е тоа моментот за кој работите и Дефинитивно. Дефинитивно, да. Дефинитивно. И не само додека свириме и после свирењето. После концертот кога имаш интеракција со сите тие луѓе што сакаат да се видат, да се сликаат, што е стварно многу убаво да ти кажат пар зборови што не е коментар на YouTube напишано. Битно свесни сте дека на вистина одите нагоре. Се надеваме, да. Се надеваме. Да. Но сепак ќе си останете при земја. Ние остануваме исти, нема што да менуваме, мислам. Ќе видиме. Јас повторно Освен фризурите. Освен фризурите. На пред да почне емисијата ти споменав дека многу ќе ти е мило што ја скрати фризурата. Сигурно има приказна за тоа. И пак со истата реченица ќе кажам дека сме ексклузив и ние сме шегаџии. Добро. Ова досега не било тука. Дали можеби претпоставувате што има под ова? Нов предизвик е што Зајак. Зајак. Добро. Илшо, Борис, што мислите вака? Нешто за Не знам, ама пак некоја козметика е 100%, 100%. Како кажа? Нешто за Трауми имаат со Кристина кога беа на депилација. Опа. Леле. Не, не збори дека од глава ќе се Не, не, не. Чекај. Не, не, ќе јадете малце. Значи вака сега, Мартина, јас тебе ќе те поштедам, доколку сакаш, можеш и ти. Не, не, мора Мартина, мора Мартина. Значи, ти се. Ако јас тоа го замислив, ние тројца да играме како машки, затоа што помали ни се косите. Помали? Помали ни се шансите. Помали ни се, ако сакаш, правиме А два може да тима. чујам прво што е играта? Што е играта? Па, одма се претпоставите. Значи, тука имаме, јас го нареков македонски рулет. Имаме пет варени и три неварени. Ле, Имам тука карти. Сите влечеме. Идејата беше ако играме тројца, тој што е прв не треба да си удира во глава, а другите двајца треба. Еве јас ќе играм да не викате дека Значи, само тој што вие. има најголема? Тој што има не треба. Тој што има најголема. Што има што? Карта. Карта, влечеме карти. А ако сакаш да играш, правиме два Колку се тима. варени? Тој што има помала. 5 со 3. 5 со 3. Ја ти дај си петка. Не, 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 ја ќе играм, ова е многу добро. Сакаш да Ќе играш? Да, да, да. Ајде. Тоа, Мартина. Ајде. Ајде играте вие тројца, ја не мора. Не, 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 нема бегање. Не може. Не, Ти нема со бегање. косичата твоја? Еве ви вака. А, кој се? Ајде компанија, компанија. Ја ништо не Парови разбирам. играме, не разбирам. Парови во парови, сега во парови. Ајде. Тој што има поголема карта, не Е, треба. сме заедно. Другите двајца, Не знам, Тие што чекај. ќе изгубат? Имаш тие што среќа. ќе изгубат по едно јајце. Ај, ај, Борис, заедно, Па ќе може? Готово. Ајде. Ајде. Еве ви на вас. Ајде да видиме. Ајде. Да ги смешам малку. Вие двајца сте? Ние сме Ние два. сме два. Еве ви на вас. Пола па Јас да сум видиме. досадна. Повели. Кај Кога треба да ќе влечам? извлечеш, да Одозгора. излезе, пред да покажеме на камерите. Ајде да видиме Ајде, Мартина. Мартина. Ти влечи, ти влечи, покажи на камера. Ајде. Да влечам Карта. Покажи на камера. Чекај, кеца најголема, така? Кеца најголема. Кец па Дале, по кец влечам. Има и Ајде да двојка, видам. тројка имајте така. Не смеам да видам. Ајде, повторно. Смееш како не на камерите. У, добро. Сега излезе сме ние. Добро, Што е тоа, деветка? Десетка. Десетка? Ајде. Ајде да видиме Стефан. Или сакаш од... Добро. Ај, нешто Џандар, дама. Ла. Значи, ние, драги гледачи. Вие ќе го скршите ледот. Леле. Ајде да видиме како тоа ќе изгледа, Стефан. Имаш предноста, јас ги редев, ама стварно не знам, еве. Е, ама не смее да ги одбираме ние. Кој го фати тоа? Кој го фати тоа? Може она да одбира? Може јас. Е, може така. Како не, ти за нас да одбираш, ти да те молам, ќе треба после јајца во глава да не се скрши. Ајде, да видиме. А, ова е топло, е варено тазе. И мене така ми делува. Ајде, на три, на два, на еден. Каде? Ајде, немаме многу време. Три, два, еден. Ја. Добро. Варени се, варени се, варени се. Ќе си правиме салата после. Кои се шансите, е? Сега се 3 со 3. Уствари, треба сите ги потрошиме. Па нормално. Ми мислите дека ќе избегат. Стај ти влечи, ја ќе. Ајде ти влечи. Сега како? Ти јас. Сега ја влечам? Да. Ај, Борис. Оф, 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 оф. Да видиме, Борис, што имаме? Четворка. Сега, ако извлечам тројка. Не, нема шанса. Седмица. Ајде. Повелете, ова го чекав цел ден. Јас ќе уживам. Ајде. А, некој од вас двајца мора да го допрете тоа. Нема враќање, само едно. Многу е тежок избор. Ајде, Мартинче, мислам дека имаме хит. Ја мислам дека имаме хит. Значи, ве молам, крупен кадар, дали ќе уживаме сега? Мислам дека немаме хит. Одиме. Тргни ги наочарите. Одиме на три, на два, на еден. Yes! Сериозно? Тоа е тоа? Сериозно, повторно. Одиме следно. Ајде, во интерес на времето. Сега од овие четири, три се варени. Три се. Не, едно е варено, три се неварени. Па добро, значи, кој изгуби сега, тука заврши играта. Среќата на нивна страна. Ајде. Леле, Мартина, те молам, те молам. Да те гушнам. Еве ти од мене со среќа нека биде. Што среќа, не е среќа, веројатно. Ајде, ние први, те молам, значи, внимавајте. А, имам уште два пати, не е последно. Не, не последно е, што? Те молам. Драги гледачи, драги гледачи. Ајде, ќе го влечам ова што е. Абе, Илчо. Абе, Илчо. Ајде, сега. Која е веројатноста сега мене да ми се падне варено? Абе, или ја, или ти, сега ќе Чекај се. Или двајцата. Ти кажи. А може и двајцата. Чекај, играва застанува кога ќе се пукне јајце едно. Тоа е тоа, да. Толку игра. Да, да, толку игра. Драги гледачи, гости. Ја мислам дека Стефан иначе ќе. Уф, дали може крупен кадар режија од тука? Од Стефан. Дали може крупен кадар? Стефан на крај ќе биде. Дојди поблиску до мене, дојди поблиску до мене. Ама тука заврши, така? Дали е се во ред? Ајде, живели? Уште малку да видиме. Драги гледачи. Четири. Стефане! Сам себе убио, би рекле Србите. Јас ја направив. Јас си ставив тука. Го мислевме за вас, на крај излезе за Стефан. Јас си направив. Стефане, што да ти кажам? Дали е ова можно? Да ја бори за те гушнам. Од режија ќе ме тепавме. Илчо, секоја ти чест. Пошто сепак си со бендот, сепак си со. А уште две јајца остана, треба да правиме компанија и вие. Нема шанси. Леле, леле. Тука завршува. Стефан, многу убаво, знаеш кој е, колку здраво сега ќе ти излезе косава, сите хранливи состојки ги имаш на глава. Што убаво тоа. Ова ќе се Ова му доаѓа како гел. Убаво е за влакната. Како гел му доаѓа, да. Права такви маски, да ти кажам искрено, та, права такви маски за здрава коса. Јајцата, да сме здрави, живи. Еве, а играта беше четири круга, се извадивте некако. Имавте среќа, не ми се верува како може да се погодат, да се погодат сите варени по ред и да не биде интересно. Не, интересно, интересно беше затоа што јас. Да. Верувам дека ќе биде уште поинтересно и со поубави содржини и теми, песни и албуми кај нас во студиото. Може ли да ни кажете, еве, за крај, барем јас заслужувам, што е следно да им откриеме на гледачите ексклузивно, барем јас заслужувам. Значи, спремаме албум, уште вечер влагам у студио. Спремате албум? Да. А ја вечер снимам Бубањ од 9. Опа. Така што ова полугодие може албум да очекувате. За нова песна. За нова песна? Да. Нешто да ни откриете повеќе за таа песна? Нешто во најава. Ова е поразлично од другите. Не, во каков стил? Многу е тажно. Мене ми тече и од уши, и од глава. Не е многу тажно. Тажно, надежно. Па не се ни овие тажни? Така, дали може би во четвртата песна ќе се пронајде девојката? Кога се планира, Борис? Да излезе таа песна? А, не знам. Се планира, се планира. Сѐ уште се планира. Во ред. Во трите песни зборувате за девојка, барем јас така го сфаќам. Дали во четвртата можеби ќе се открие што е право, Лина, лом се направи. Дали ќе се открие во четвртата? Време да се одјавиме со нашата емисија, да не должиме многу, нема крај на оваа емисија. Да, може да се извине. Ви благодарам многу што бевте наши денешни гости. Се надевам дека повторно ќе се видиме во нашето студио. Со вас, драги гледачи, ви благодариме многу на вниманието. Ве препуштаме во рацете на нашиот и ваш омилен Сергеј Варошлија. Се гледаме. Чао. Чао. Благодарам.